Беше тоа на 25 септември 1689 година, кога австрийските војски го зазедоа Скопје и неговата околина, пошто го запалиле градот, наводно поради епидемија од колера. Беше тоа на 25 септември 1903, кога на врвовите Гандач и Гола Чука на Пајак планина, четите на македонските војводи Апостол Петков и Карасулијата водеа жестока борба против турската војска, нанесувајќи загуби од 180 загинати, а тие самите дале само една жртва. Беше тоа на 25 септември 1946, кога во Скопје е основано работничкото културно-уметничко друштво Кочорацин. Друштвото го формирал местниот синдикален совет на Скопје со цел да ги обедини работниците и службениците заради развивање културно-просветна дејност. Беше тоа на 25 септември 1960, кога во Охрид падна првата клапа на снимањето на филмот «Мирно лето», прв долгометражен филм во режија на македонски автор, од режисерот Димитрије Османли, а во продукција на Вардар филм. «Мирно лето» истовремено е првата и долго време единствената филмска комедија во Македонија. Беше тоа на 25 септември 1999 година, кога во Скопје, во издание на новинско издавачкото предпријатие Нова Македонија, излезе првиот број на спортскиот весник Скок. Беше тоа на 20 септември 2000-та, кога во Скопје за првпат од отворањето на Центарот за трансплантација при Клиниката за хематологија се изведени првите две пресадувања на коскена срцевина во Република Македонија. На 25 септември во Башиносело е роден Радован Перчинковски, интернист кардиолог, редовен професор и основоположник на Клиниката за кардиологија во Скопје. Во 1956 година тој бил избран за универзитетски предавач по предметот интерна медицина, а во 1970 бил избран за редовен професор по интерна медицина. Бил декан на Медицинскиот факултет во Скопје во периодот од 1974 до 76 ја организирал Клиниката за кардиологија и бил избран за нејзин прв директор во 1975 година, а придонел и за организацијата на Центарот за рехабилитација на кардиоваскуларни болести во Охрид. Извршувал бројни функции, бил член на повеќе организации, меѓу кои на Централниот одбор на Црвениот крст на Југославија, председател на Комисијата за борба против алкохолизмот, председател на Сдруженијето на кардиолози на Југославија и така натаму. Објавил бројни научни и стручни трудови, а за своите залагања добил награди и признанија, меѓу кои Орден на трудот со златен венец, почесна повелба и почесна плакета во злато на Баварскиот Црвен крст, повелбата доктор Трифун Пановски и други. На 25 септември 1949 година е роден Дончо Методиев Донев, македонски лекар, специјалист по социјална медицина, редовен професор на Медицинскиот факултет во Скопје. Медицинските студии ги завршил во Скопје, специјалистички испит по социјална медицина во 1981 и докторирал на Медицинскиот факултет во Скопје во 1993. Бил на усовршување во Соединетите држави, во Атланта, во 1993 и 4 година, а потоа ја основал Македонско-Американската алумни асоцијација во Скопје во 2000-та. Основач на Катедрата за социјална медицина во 1994 и на Институтот за социјална медицина во 1997. Од 2005 година бил именуван за национален соработник на Светската здравствена организација за превенција и контрола на незаразните болести. Објавил 140 стручно-научни трудови и соработувал во 15 домашни и меѓународни стручни публикации.
На 25. септември 1955. година во Прилеп е родена Сонја Каранджуловска, македонска театарска, филмска и телевизиска глумица. Во 1971. дипломира на Факултетот за драмски уметности во Скопје, во првата генерација дипломирани актери во класата на професорот Илија Милчин. Целиот свој работен век го минува како актерка во Македонскиот народен театар во Скопје. На 25. септември 1943. во Тирана умре Нико Нестор, еден од најголемите раководители и борец на народно-ослободителното движење во Струга и Струшко. На 25. септември 1976. година умре Никола Бадев, македонски пејач и собирач на народни песни. Роден е на 8 август 1918 во Кавадаречкото село Глишиќ во земјоделско семејство. Во младоста Бадев многу го сакал спортот, особено фудбалот, и играл во фудбалскиот клуб Југославија како десно крило. Во 1948 го освоил првото место на фолклорниот фестивал во Скопје, оставајќи голем впечаток кај етномузикологот Васил Хаджиманов, по чија препорака во 1950 година ја започнува професионалната кариера како пејач и инструменталист на тамбура. Во текот на кариерата, Бадев многупати ја обиколувал Македонија, а одржал и бројни концерти широм светот. Бадев ги испеал македонските најлирски песни и издал стотина плочи. За потребите на Радио Скопје тој снимил над 500 песни, меѓу кои најпознати се «Збогу, мајко, јас отидов, о јано, јано», «Параходот ми пристигна», «Тешка беше нашата разделба», «Билјана платно белеше», «До три ми пушки пукна», «Ферман дојде джанам од Стамбола» и многу други. На 25. септември 1998. година во Скопје умре доктор Ангел Симов, редовен професор на фармацевскиот факултет во Скопје и еден од основачите на овој факултет. Роден е во 1934 година. На 25. септември 2006 година почина Петре М. Андреевски. Роден е на 25. јуни 1934 година во селото Слоештица, Демирхисарско. Тој е македонски поет, романописец, раскажувач и драмски автор. На 9. октомври 2007 година, председателот на Република Македонија Бранко Црвенковски постхумно му додели Орден за заслуги за Македонија за исклучителниот придонес во развојот и за цврстувањето на македонскиот дух и националната самобитност.